Интензивниот третман со кавијар, кој што е навистина хранлив и кој што ја враќа 100% хидратацијата на кожата, ќе го започнеме со тоа што на нашата клиентка ќе направиме пред се чистење со млеко од кавијар, од истата колекција Есенса Медитерана, за да можеме да имаме добар провод на каналите за да одиме со наредните постапки. Одиме со следната постапка, а тоа е значи правење на пилинг со помош на пилинг од истата колекција Есенса Медитерана, во чиј состав имаме кавијар. Пилингот е во маслена состојба, така да кога ќе дојде во допир со лицето на нашата клиентка, добиваме една маслена состојба каде што буквално пилингот се претвора во масло. И можеме со него да направиме една блага релаксациона масажа, а сепак да ја изрелаксираме и измасираме нашата клиентка. Остатокот од пилингот ќе го отстраниме со водени тампони и ќе преминеме со следната постапка, тоа е нанесување на специјална ампула од марелица и Е-витамин, која што ќе ја отвориме и ќе ја нанесеме комплетно со масажа на лицето, вратот и деколтето кај нашата клиентка. Како следна постапка ќе биде нанесување на специјална крема за ревитализација, со тоа што повторно ќе има нашата клиентка една убава релаксациона масажа. И сега вака спрем на клиентката, ќе можеме да ја оставиме неколку минути да одмори и ја нанесуваме значи маската од кавијар во вид на гума која што ќе ја извадиме во едно парче, а ќе одстои некде 25 минути. Бидејќи маската од кавијар го заврши своето дејство, можеме да ја отстраниме во едно парче. И сега како завршница на овој прекрасен третман ќе биде маслото од кавијар со кое што ќе направиме една блага масажа, значи тоа е серум, и со блага масажа ќе го внесеме во подкожното ткиво.
Сега оставаме уште кремата, која што е со колаген и кавиер, како последна постапка. И на ваков начин го завршуваме овој ексклузивен третман.